Расте притисокот и на балканските граници по заканата за нов можен мигрантски бран, откако Турција им ја крена рампата на стотици мигранти и бегалци и најави дека нема да ги спречи во нивниот пат до Европа. Состојбата го вклучи алармот во Грција и Бугарија, а на готов се е и земјава. Грција веќе ги засили безбедносните мерки на своите граници, а вчера го затвори граничниот премин Кастањес со Турција во Еврос. Медиумите пишуваат дека грчката полиција синоќа употребила и солзавец. Утрово пак на вонредниот состанок одржан во премиерската палата во Атина, со кој претседавал премиерот Мицотакис, а учествувале и другите министри од грчката влада, одлучено е да ги зајакнат силите и на копно, и на море. Ги зајакнуваме нашите сили на копно и море. Во Еврос се префрлаат дополнителни сили од полицијата и армијата. На островите се засилуваат силите на крајбрежната служба и од денеска патрулираат вкупно 52 бродови на крајбрежната служба и воената морнарица. Владата е решена да стори се што е потребно за да ги заштити нашите граници. На границата со Бугарија за сега е мирно, јавуваат тамошните медиуми. Бугарскиот премиер Бојко Борисов пак изјави дека не е потребно да се активира армијата, а за понеделник најави средба со Ердоган. Македонските власти велат дека будно ја следат ситуацијата и се подготвени доколку има потреба за реакција од наплив на мигранти. Турскиот претседател Ердоган изјави дека досега 18.000 бегалци и мигранти преминале од Турција кон Европа, а тој број денеска би можел да се искачи и на 30.000. Ердоган ја крена рампата откако 33 турски војници беа убиени во воздушен напад на сириските сили. Проценките се дека во Турција се згрижени 3,7 милиони сириски бегалци.